Рочиштата што се поврзани со луѓето од ВМРО ДПМН редовно течат. Денешното заволјане на висината се одложи заради навремено најавено отсуство на еден од адвокатите, меѓутоа се закажуваат рочишта на 2-3 дена, на 4 дена. И однапред се закажуваат и има еден тек на работите, додека во случајот, како што знаете, на Зоран Заев се закажуваат на месеци полна, два, се откажуваат на неодредено време, не се знае кога ќе продолжат. И тоа е таа една видлива нееднаквост, видлив протекционизам од страна на судството кон одредена личност.